Соочени со повисок ризик од ширење на коронавирусот, институциите во Гостивар прават обиди да делуваат превентивно, преку мерки кои што спречуваат зараза. Во тој правец екипи на јавното претпријатие за паркинзи и зеленило вршат дезинфекција на колективните згради со специјално средство за таа намена. За разлика од првата фаза на дезинфицирање која се спроведе на почетокот на пандемијата и со која беа опфатени поголемиот дел од зградите, овој пат се прска во објектите за кои граѓаните поднесуваат барање. Обично се работи за згради во кои има потврден заразен пациент, а со цел да се заштитат останатите станари. Земајќи во предвид ситуацијата сега во Гостивар, со бројот расте, ние по барање на граѓани на општина Гостивар интервенираме на колективни згради за дезинфекција. Оваа работа сме го направиле и порано, скоро на сите згради во нашата општина. Граѓаните доаѓаат во нашето претпријатие, доставаат барање и ние во истиот ден или најкасно утредента интервенираме. Со оглед дека во колективните згради има од 20 до 40 станови, семејствата користат ист влез, ходник, лифтови или скали, темелната дезинфекција на објектите е добредојдена за заштита од ширење на коронавирусот. Од претпријатието објаснуваат дека средството што го користат испарува за 15-тина минути и не носи никаква штета за луѓето. Освен тоа, од паркинзи и зеленило следниот период ќе направат дезинфекција и долж шеталиштето на Вардар, кое важи за омилено место за прошетка и релаксација на гостиварци во летниот период. Прскањето на кејот ќе се спроведе со специјална машина што фирмата ја добила како донација.